Во вонредниот термин за одигрување на 13-тото коло на Втората фудбалска лига Исток, Осогово во претрапе очекуван пораз од фаворитот Брегалница од Штип, а Слога го изненади Кожув среде Гевгелија, освојувајќи заслужен бод. Екипата на Осогово на свој терен е поразена со 3:1 од лидерот на табелата Брегалница, која незапирливо чекори кон прволигашката конкуренција. Осоговци беа колку-толку рамноправен противник, барем резултатски, во поголем дел од првото полувреме, додека го држеа резултатот 1:1, а потоа на брзина да примат два гола. Во второто полувреме сините од Штип со сигурна игра, без многу мака, ги доведоа работите на свое место за конечен триумф од убедливи 3:1 и прокнижување на три бода. Слога го изненади фаворизираниот домаќин Кожув, одигрувајќи без голови 0:0, иако според информациите од Гевгелија, виничани биле многу близу и до победа, бидејќи и Бујчевски и Коцевски имале шанси за гол и сензационална победа. Да потсетиме дека пред две кола од Гевгелија со бод си замина Тиквеш, кој се бори за првата позиција и влегување во првата лига.